Тврденијата се неточни. Ова е единствениот коментар од кабинетот на вице-премиерот Фатмир Битиќи, откако синоќа подпредседателот на најголемата опозициска партија изјави дека мотивите за државјанството на украинскиот контроверзен бизнисмен се многу подлабоки од тоа што првично се добива како впечаток. Еден од министрите во влада, да бидам попрецизен, подпредседател на влада, вице-премиер, задолжен за економски прашања, се обидувал да исконтактира со ова лице и да прави економски аранжмани со него. Така што не е тоа дека само некој си кој што јавал на конј вака, да бидам малце пежоративен, дошол во Македонија и земал државјанство за настапување на Олимпијада, туку се работи за многу, многу подлабок случај. Опозицијата бара одговорности поради отсутството на внатрешна контрола во АНБ, но и од министерот за внатрешни работи, од причина што се дадени неточни податоци од страна на Онишченко, од МВР кои се одговорни за ова не ги провериле податоците. Поради клановски пресметки во СДСМ, велат најважната безбедносна служба е обезглавена, а власта не си прави кворум сама на себе во комисијата, во собранието во која има мнозинство. Денеска и премиерот побара поголема ажурност од институциите. Собраниската комисија конечно да седне и да заседава за овој случај, бидејќи гледам дека има еден обид, кој што беше за мене прилично лошо организиран. И исто така МВР треба што побрзо да ја заврши истрагата. Владата пак на затворена седница донесе заклучок со кој ги задолжи релевантните институции во државата да почнат активности за одземање на доделеното државјанство на Александар Онишченко.